Đorđe Ivanov, председателски кандидат на ВМРО-ДПМНЕ. Со 1016 гласа на делегатите ја освои номинацијата на вечерашната конвенција. Виолета Димовска беше таму. Славеничка атмосфера и честитки ВМРО-ДПМНЕ со Ѓорѓи Иванов оди на председателските избори. Голема е честа да се биде кандидат на оваа партија, зашто со победници се оди во победа, изјави Иванов. На Македонија затоа и треба сега духот на слободата повторно да се јакне. Духот на демократијата и духот на толеранцијата. Да го гаиме она што се вредности на цивилизацијата која се стремиме и која припаѓаме. Гледајќи ве вас во салава, гледајќи ве нашите како се борат во светот, знам дека ќе успееме. Се одлучивме на конкурс да го избереме нашиот кандидат, зашто тоа е единствениот демократски начин. Пред нас се двајца кандидати, професорот доктор Ѓорѓи Иванов и председателот на Светскиот Македонски конгрес Тодор Петров. И двајцата се непартиски личности, но и двајцата чесни, никому не зеле ништо и никому немаат што да враќаат. Одлуката вечерва мора да е исправна, зашто на денот на изборите граѓаните ќе ни испорачаат сметката, рече пред присутните делегати премиерот Никола Груевски, со чие обраќање и почна конвенцијата. Ние не очекуваме дека идниот председател треба во целост да ги следи политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Нам ни треба силна личност, способен и чесен човек. И кога имаме разлики, со аргументи, со разум, без интриги и без ваги, да ги соопштиме фактите и да ги вкрстиме аргументите. По него прво Иванов, а потоа Петров пред делегатите изнесоа дел од програмата со која вечерва ја побараа подршката од делегатите. На Македонија е потребен председател кој за прв пат ќе работи за доброто на сите и ќе биде прифатен од сите. Тоа е поидовна точка и на мојата програма. Негување на заедништвото, обединување на силите и помирување, сплотување и интегрирање. Јас верувам во соработката со сите институции на државата, кои постојано заеднички ќе се ангажираат во функција на осигурување на националното единство и заштита и промоција на виталните државни интереси. Ќе ја афирмирам културата на диалогот и ќе бидам посветен за решавање на проблемите и конфликтите во општеството. Почитувани брати и сестри, предизвиците со кои Македонија е соочена се големи и ги има многу. Нема да ги решиме брзо, ниту лесно, но ќе ги совладаме. Очекуваната победа на Иванов убедлива, 1016 гласа за него и 91 глас за Тодор Петров. Во исчекување на победничкиот резултат, навивачка атмосфера во универзалната сала и за нашата ракометна репрезентација. По обраќањето пред делегатите и првата изјава за медиумите како кандидат за председател на ВМРО-ДПМНЕ. За председателската изборна кампања велики ќе биде веројатно тешка со многу дисквалификации. Ќе има многу долни работи во. Меѓутоа јас сум подготвен сето тоа да го издржам бидејќи ќе останам каков што сум. Не ми доликува мене да се менувам и да искажувам ставови што не доликуваат на еден универзитетски професор. За сега професор доктор Ѓорѓи Иванов е единствениот кандидат кој на председателските избори оди со кандидатура на која ќе го има законскиот минимум од неопходните 30 пратенички подписи. Останатите кандидати ќе мора да ги собираат неопходните 10.000 подписи за да учествуваат во изборната трка.